Доктор Михайло Ивановски ни пристигна веќе во студиото. Врвен хирург, травматолог. Добро утро. Добро утро, благодарам. Ме предупредија, затоа еве го пренесувам тој на гледачите, дека немам работа со обичен доктор, а доктор од светска класа. И освен тоа, важите како звезда меѓу докторите, од проста причина што најголемите спортски звезди и кај нас и широм познати во светот ве бараат токму вас. Драго ми е што ете така таков глас ми бие, стварно ми е драго, најверојатно се тоа си има своја заслуга за што е така, меѓутоа убаво го ќе се слушна. Ќе зборуваме им соопште веќе на гледачите дека главната тема на која што ќе зборуваме е она што со кое што се соочуваат граѓаните вообичаено во овој период од годината, спршеници во зимскиот период. Но секако знам дека е интересно тоа за гледачите, ќе зборуваме и за спортистите, за спортските повреди и би започнала токму со нив. Не дека вие како доктор ги двоите дали е спортист, дали е звезда или пациенција, пациенција како за вас, но тука е малку, верувам, по-специфично, затоа што мора да ги вратите во првобитната состојба, ако не и по-добри од што биле предходно, и тоа за рекордно кратко време. Па за времето кое што ја дозволува повредата. Значи, точно така, тоа е специфично кога се работи со спортистите, тоа се луѓе кои што од тоа живеат, тоа работат. Значи, наставно, тоа им е основен извор на заработување, основен извор на основна професија. Така да нивната цел е покреп после повредата која што е тешко секогаш е прифаќа да што е можно побрзо се вратат. Независно дали ќе ги третираме конзервативно, дали само ќе ги боцкаме, дали ќе ги оперираме. Стварно е, значи, од многу битно, многу крутино значење да што е можно побрзо се ги вратиме на овој професионален спорт. И за публиката. Така. После нема си имате проблем само со пациентот, туку и со целата спортска јавност. Така е. Пред 2-3 години кога бевме последен пат на плоштад со Вардар, нели тогаш и Марија Лајанца, девојката со која што многу се работува, пошто она ги враќаше во тренажен процес после моите интервенции, веќе се служивме. Што помо се нас не гледате, тоа е по-добро за играчите, и и за публиката. Точно, баш така. На фотографиите вака што ќе може човек да ја вклучи на интернет, најчесто ве гледаме со ракометарите, еве споменавте меѓу другото и Вардар. Може ли да се разликуваат, претпоставувам дека се разликуваат, спортските повреди од спорт до спорт? Еве да речеме ракометарите, конкретно со кои повреди или скршеници што ние темата најчесто се соочуваат? Да. Различен тип на повреди се, иако меѓу фудбалот и ракометот па и нема многу голема разлика, освен што едните, мислам да, едните играат со повеќе со нога, другите со рака. Различно таму тоа што фудбалерите не ги оштетуваат горните екстремитети, рамената, лактите и рачните злобови, а подеднакво ги оштетуваат колената и скошните и двата спорта, меѓутоа независно. Она што е многу битно што за еден лекар кој што се наоѓа таму за време на превод, моментот на повредата, значи биомеханиката, на моментот како се случува повредата е многу битна. Мислам, и да не сте присутни таму, многу е битно да знае да ви објасни како настанал повреда, дали стоел, дали седел, дали некој го удрил, дали сам се повредил. Е сега веќе тука се работи не само за скршеници, се работи за многу мекоткевни повреди кои што многу често се случуваат, затоа што тие зглобови страдаат. Не страдаат само коската, страда раскавицата, страдаат лигаментите, страдаат менискусите, се до тоа. Треба понатаму да се санира. Не секогаш се работи за повреди кои што ги третираме оперативно, како што спомнав. Многу често успеваме да ги санираме со некој тип на инекции, некој тип на физикална терапија која што е многу битна, така да успеваме да ги вратиме. А имаат ли онакви повреди што ние гледачите на, во моментот не можеме да ги видиме од типот на модринки, да се штипеле, да се влечеле, некој лакто? Поготово во ракометот. Во ракометот, така, спомнам, во таа брзина. Апсолутно, ќе го спомнам Столе, кој што ми е многу близок, многу близок пријател, кој што после некој тренинг или некој такмица ќе рече, докторе, како далматинец сум целиот. И баш е таков, мислам, буквално, он игра на такво место каде што добива еден куп удари кои што не можеме ги видиме ни од доле, ни гледачите, али меѓутоа стварно како далматинец, од модринки, да. Дали ова значи, добро, различни се повредите, но особено сега зборувам со овие два спорта, бидејќи тоа не се, нека не се навредат другите спортисти, но сепак национални најомилени, најмногу сакаме да гледаме, нели, ракомет и фудбал. Во фудбалот се по екстремни, по страшни, повеќе скршеници, впрочем, да, има, така? Да, и во фудбалот се работи за кога ќе се случи сериозна повреда, стварно е посериозна, пошто самата повреда, да,
скршеница во фудбалот. Сум видел дури јас лично кај нас на градски стадион, там сериозна повреда која што сме гледале по телевизија, речем се работеше за фрактура на подколеница која што како да кажам, во моментот за играчот е страшно, меѓутоа за сите околу кога ќе видат повредениот е страшно. Буквално колабираат сите околу, што не е пријатно, тоа се сериозни повреди. Ги има и во ракометот, меѓутоа може да кажеме дека во фудбалот нијанса се посериозни повредите. Вие сте сега задолжени за младите, за младата фудбалска репрезентација во фудбал, така? Така, во моментов, да, у 21, значи моментално сум таму, конкретно во моментов се они имаат некој собир, некој пријателски надпревари. Кога се работи за репрезентативците, независно дали се U21 или сениори, и тоа е сериозна одговорност, пошто не сите доаѓаат од различни клубови, не е долг ангажманот, меѓутоа бара сериозен ангажман, пошто сепак треба се вратат во клубовите живи и здрави. Јас секој патување кога се вратам, нели кога се ќе речам, мојата работа е завршив, ја живи врати, живи и здрави ги вратив. А резултатот тоа нека мислат тие што се одговорни за тоа. Има, бидејќи постојано ли пратиме, има спортисти кои што едноставно поретко се повредуваат. И сега на што се должи тоа? Ги слушаме ли спортските коментатори, на што е тоа? Дали се тие помалку нудар, дали се повнимателни, дали късметот им е така, дали постои ли нешто што се вика едноставно конституцијата му е таква? Буквално све што кажа, баш е така. Значи многу зависи од конституцијата и меѓутоа многу зависи од карактерот. Значи оние луѓе што се вистински професионалци, што здраво се хранат, здраво живеат, здраво буквално тренираат, само едноставно тие организми се помалку подложни на повреди, тоа е прво. Второ, многу е различно дали играш на една позиција, на друга позиција, колку се троши за време на тренингот, за време на надпреварот, колку те тепаат противниците за време на тренингот, за време на надпреварот. Така да сето тоа заедно кога ќе оставите, ставаме, да, точно има спортисти кои што многу ретко се повредуваат, да не ги урочиме нека остане така, нели? Ќе го спомнам нашиот најдобар коментар Кирил Лазаров, кој што исто така ми е многу близок пријател, кој што многу ретко се повредува, меѓутоа е вистински професионалец. Значи кој што он живее професионален спортски живот, значи треба да му позавидат многу други спортисти. Или да им послужи за пример. Точно така, да. Го споменавте ти Кирил Лазаров, јас би го споменала Карачик, еден од нашите омилени ракометари. Добро, наш, ако е зет наш, тогаш е веќе наш, така? Наш, долги години наш во Вардар, така да стварно го водиме како наш. Тој има изјавено дека во Скопје доаѓа специјално за преглед кај вас. Да, тогаш имаше повреда за која што стварно ми направи мене лично задоволство, што дојде специјално од Келце, значи со дозвола на тренерот, на еден Душе Баев, да дојде во Скопје за да ја санираме повредата и ја саниравме. Така да, да, сите тие кои што остануваат да контактираат со мене, мене ми е лично голема сатисфакција и голема задоволство, што сепак остануваме во комуникација, не само за пријателска која патуваме и која шетаме, стварно се пријатни секојаш кога ќе се најдеме било каде во светот, меѓутоа и за професионално, кога имаат проблем, кога имаат мака, се јавуваат. Од спортистите што ги имате третирано, така може да кажам, ги третирате. Да, им помагаме. Им помагате. Кој случај би го издволил како ваш најголем личен успех, достигнување, да речеме? Па, видете, сите тие се посебни. Не можам да кажам дека... Не помагам на спортистите, току што сте имале проблем, што успешно сте го сработиле. Видете, секој спортист, општо, значи, зборам за секој пациент, после интервенција која ќе видите, најте кој е убавен момент кога ние работиме нели со скршеници, со повреди, кога ќе видите во град и кога он оди нормално и ве поздравува. Значи, многу тешко ќе видите некој ваш пациент кој што не сте успеале до крај да му помогнете, независно која била причината. Меѓутоа, секоја операција, секоја интервенција си има своја тежина. Последен ќе спомнам Дејан Банаско, значи да, рутинска интервенција, меѓутоа целиот момент дрон не заигра и не изигра 60 минути ракометот, тоа ќе биде за пар месеци, нели? Го мислите, го пратите, контактирате. Во моментот кога изигра 60 минути ракомет, тогаш јас сум задоволен за секој пациент, за секој спортист. Но за жал има некои ситуации кога веќе не може да се вратат на терен, така? Па видете, за жал има и такви спортски повреди кои што колку и да се трудите, колку и самиот спортист да се труди, едноставно доаѓа момент кога пробува, влегува, меѓутоа тоа е максимумот што може да се дојде, за жал. Да се навратиме ние на нашата тема, рековме ќе има и вклучување од гледачите. Постои некое општо верување дека токму во зимскиот период најмногу има скршеници поради мразот, поради лизгавиот терен, но дали е тоа така? Се може би вие немате статистика, но од вашата пракса може да видите кога имате најмногу работа. Да, така? Значи ние во принцип тоа е точно. Во народот важи дека чинели сега и настојат травмотозни гаја, сега дојде вашиот дел од годината.
падна снег, ќе замрзнат улиците, вие ќе се утепат од работа. Ние отприлика знаеме во кој период што се случува. Во овој период од годината, да, паѓа снег, се лизга, имаме еден тип на фрактури, еден тип на скршеници, многу почесто. Значи, тоа се пред се повозрастни луѓе, кои што при немала травма, немало лизнување, падна тврда подлога, кршат. Независно дали ќе скршат кок, дали ќе скршат рака. Меѓутоа, па од друга страна, во пролетниот, во летниот период имаме друг тип на фрактури, многу посериозни. Значи, се работи за многу млади луѓе. Ние ги викаме high energy травма, затоа што тогаш тоаѓаат моторите, колите, се вози брзо, за жал, луѓе скокаат во базени, во мориња. Тогаш имаме млади луѓе со многу сериозни повреди, кои што исто така бараат многу голем ангажман за да им се помогне. На пролет ке збориме за летото. Сега е период на скршеници кои што релативно лесно се санираат, меѓутоа се работи за една поранлива група. Возрастни луѓе кои што за жал знаат многу лесно да скршат коска. Но дали само тие затоа што зимски период и период скијање? Така. Значи од друга страна е така. Слизгање, скијање, ски центрите се полни и треба да се полни. Треба да се скија, треба да се скија внимателно. Меѓутоа на скијање како гледаме многу скршеници, за жал, така гледаме и многу мекоткевни повреди, кинење на лигаменти, кинење на менискуси, на тетиви, затоа што се случува. Пак ќе кажам, луѓето треба да скијат. Јас лично скијам, да не го ништам микрофон, ја лично скијам и го обожавам како спорт и треба што е можно луѓе повеќе да скијат, внимателно. За жал, јас таму велам, дали мораше, некои работи едноставно не може да ги превенираме, не може да ги предвидиме, меѓутоа се случуваат. Имаме веќе прв гледач на линија со конкретно прашање, претпоставувам. Добро утро, повелите во програма. Да. Добро утро, уште еднашка. Голем поздрав до докторот. Би замолила повторно за името на докторот, го слушна, меѓутоа не го запамтив, не да прашам дали работи со обични пациенти кои што имаат потреба, еве како мене. Јас сум доктор Михајло Ивановски, значи сум травматолог, ја пред се работам со обични луѓе, значи мојата основна работа е, нели, травматологија, повреди, скршеници. А во текот на кариерата се насочив кон спортската травматологија, артроскопијата и спортистите. Меѓутоа, посекако во секојдневната пракса работиме со. А каде, во која амбуланта? Јас сум во Систина. Аджибаден Систина, да. Е, благодарам, докторе. Сега конкретно да ве прашам. Јас сум една бабичка која што цел живот нешто трча. Присилно, доброволно, ова трча под наводници, затоа што бев многу активна, а спортот ми беше главен спорт планинарење. Значи, сите планини во бивша Југославија, од Гевгилија до Марибор, ги поминавме, немаше викенд дома да седиме, водно, китка, митка, сите околу. Значи, сум била активна од млади години. Лани ми се вклучи во моето трчање да паднам на степеници. Ги повредив колениците, ама пошто сум јас малко тврдоглава, си ги завршив работите тоа е 3 сати седно. Тоа се случи наутро у 7. За моето пешачење, кое што најмалку изнесува секојдневно од 10.000 чекора до 20.000 чекора. Ова како фалба да ми се пофала. Прашањето конкретно кое е до докторот? Прашањето беше паднав на степеници и ги повредив двете колена. До вечерта не отидов на доктор, нешто ренген ме снимје, ми рекоа некој да мачкам некоја маска. Меѓутоа, за здравувањето одеше тешко, зашто докторот нагласи дека е повреда на менискус. Одев со бастон 6 месеца, сега сум супер да чукнам, меѓутоа болките ми се појавуваат во колената повторно и не знам што да направам. Ви благодарам на јавувањето, еве сега ќе го добиете и одговорот. Бидејќи се работи за доста активна, како што кажа, нели, господја во претходниот период од животот, значи нејзините колена едноставно се потрошени, грубо кажано. Не се потрошени, меѓутоа се доволно истрошени за да страдаат и имаат болка, како што има. Тоа што најверојатно е менискусот повреда, најверојатно е раскавицата оштетена, меѓутоа сега тоа има решение. Треба соодветно да се доиспита,
да се види дали се работи конкретно за менискус, дали се работи конкретно за раскавица или може би двете, да се види возраст на пациентката и да се заземе став што и како понатаму ќе се третира. Од инекција физикална до артроскопска интервенција, па може би и ендопротеза, односно промена на колената како височки зглобови, се до тоа се речења кои што ќе помогнат и ќе вратат на нормално функционирање. Може би нема може да се качи на не знам, на 3000 метри планина, меѓутоа на водно ќе може. Дали грешка што не пошла веќе на доктор? Па, ако добра разбила на лекар, направени се одредени испитувања, најверојатно треба да се направат други доиспитувања за да се одреди понатамошниот третман. Меѓутоа како да има што да се прави и како да се помогне. Имаме веќе и друг гледач на линија. Добро утро, повелете? Добро утро. Добро ви утро. Едно прашање за докторов. Повелете? Пред 2,5 месеци имав кршеница на над скочни глупи под коленото. И бев оперирана со две плочки и изглубот со жита, мислам, народски кажано, ми беше составен и на 2 месеци ми ги извадоа плочките, житата и сега повторно вчера ми ги извадоа конците, ама многата ме боли. Видете, јас ќе ви одговорам веднаш, значи не знам зошто за 2 месеци, според мене 2 месеци е премногу ран период за да се извадат плочките. Најверојатно колегата си проценил дека така треба, тука независно. Меѓутоа треба да се провери, а доколку е санирана фрактурата, претпоставувам дека е санирана штом се извадени плочките. Понатаму треба рехабилитација, физикална терапија, банско лекување би требало да се санира се понатаму. Обично плочките ги вадиме, односно тоа ние стручно го викаме остеосинтетски материјал во моментот кога е санирана фрактурата. Пред да го вклучиме следниот гледач, ја сакам само да ве запрашам, да бидеме по-конкретни. Кои се најчестите повреди скршеници во овој период од годината? Во овој период од годината се работи најчесто за фрактури на колк, кај возрастни луѓе, фрактурите на дисталниот радиус, односно на подлактицата и на хумерусот. Значи, тоа се работи, што нели, возрастните луѓе при лизгање паѓаат директно на колкот, на страна за жал. Тоа се ги велиме low energy травма, односно травма со ниска енергија, нискоенергетски травма, затоа што од собствена висина кога ќе паднете на земја, доколку коската е во соодветна густина кај помлади луѓе, многу ретко се крши. Меѓутоа кај повозрасните луѓе, каде што имаме остеопороза, намалена густина на коските, тогаш многу лесно се кршат. А кога се работи за дисталната подлактица, дисталниот радиус или хумерусот, најчесто во проксималниот дел, нели, сите ние кога паѓаме најчесто на раце, па затоа и се кршат, најчесто страдаат тие. Добро утро за следниот гледач, повелете? Добро утро, поздрав за вашата емисија и до докторот. Имам едно прашање за докторот. Имам ќерка, има 19 години. Пред 2 години оперирана од чашпрата на коленото. И сега, дали може да скија? Дали има некој проблем? Што од време на време боли? А веќе сме во Маврово, на снег, така да... Дали работат чечарите? Работа, да. Да скија веднаш ќе ви кажам. Ако она се чувствува доволно сигурна, за 2 години тоа е сигурно санирано, да скија. На 19 години би требало да се врати во нормално функционирање. Потом 2 години, значи може слободно да скија. Предпоставувам дека е све зарасното, дека она се движи и оди нормално, така да... На 19... Има понекогаш болки. Дали уште едно прашање може со стегач да скија за да заштити... Јас само ќе прашам, чашката беше скршена или изместена? Изместена беше. Значи со стега слободно може да скија. Хвала ви многу. Ништо. Дајте убав ден. Убаво скијање. Ви благодарам на јавувањето. Забележав дека се припаднички на понижниот пол. Дали сакав нека статистика да извлечам дали постои или еве од вашата пракса кој е повнимателен? Исто е, нема. Ова е само чиста случајно што се јави. Може би повеќе дами ја гледат емисијата. Може би. И дали токму невниманието е главната причина за... Најчесто е невниманието, дали лично, дали на тие околу. Значи, најчесто е тоа. Поготово кога се работи за скијање, за санкање, за лицкање. Значи, многу често се случува да тој до вас не внимава или ве удри некој. Затоа зборам во прво лице, пошто и мене ми се случува, за тие повреди. Мислам, доволни се секунди, многу често гледаме повреди на скијање, на ски лифт. А вика само што застанав се повреди. Да, затоа што во тој момент малце се опушта телото, ментално се опуштаме и доволна е минимална повреда за... А овие други во по нашите градски улици, исто резултат на пневмонија се брза...
се брза, не се. По нашите градски улици, кога ќе падне снег, најмалце работи имаме, затоа што сите се дома, сите чекај пази. Ама после два дена кога се стопи малце, ќе замрзне, е тогаш се случуваат белите, затоа што тогаш се раздвижуваме сите. За жал има делови што се смрзнати, има делови што се лизгави, тогаш се случуваат. Пред некоја година, не знам точно која година беше, но кога имаше голем проблем, или секојдневно на вести се кажуваат колку луѓе со скршеници, имаше постојано некои упатства, совети што добивавме, што во тој момент малку смешно ни друга, но буквално не учеа како да одиме. И паметам дека беше како пингвин, дека дали ви им давате такви совети на вашите пациенти како да се движат внимателно? Искрено не, мислам. Не? Внимателно се. Секој треба да внимава се. Дали ќе се движи како пингвин, дали ќе се движи, дали ќе се држи нешто, дали некој ќе фати под рака, се тоа е нели индивидуално. Сам ја лично не можам да дам совет движи се како вака или да лазат. Многу е тешко да се предвиди, да се спречи нека таква повреда. Доколку имаме гледач на линија да го вклучиме, а ако не сакам да ви прашам која би била најкомплексната, најсложената интервенција во вашиот живот што никош нема да ја заборавите. Искрено, па, биле пар, меѓутоа, нели, се работеше за млад човек кој што паднал од висина, мислам, од битола, дека што беше пациентот, кој што имаше неколку фрактури на неколку делови, меѓу што имаше надколеница, имаше подколеница, имаше и надлактица, значи, тоа се пациенти кои што се така доста комплексни, а исто така можам да го одвојам, исто така останавме близки пријатели, може би помните, може не имаше една собраќајка на кружната трка во Скопје што се случи. Да. Значи, ја го викам Вуле, Димушевски, што тој ше организираше. Пациент кој што остана добри месец, месец и полка една во интензивна, кој што имаше комплексни повреди како на подколеница, така на бели дрвови. Ден-денска се слушаме, ако ја гледаме мисијата, ако ја буде, може ке буде. Се слушаме, се гледаме, човекот буквално го извадивме од таму кај што беше трнат. Така да, тоа е, можам да го одвојам како така. Се добро се заврши. Се добро се заврши. Имаме време за уште еден гледач. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро ви утро, повелете, во програма сте. Па често поставам општо прашање. Добро. Бидејќи ова општо прашање сите не тангира. Јас не сум задоволен од општествената ситуација воопшто во Македонија, па така и од здравството. Зашто така лесно избегавме од еден хуман здравствен систем, социјалистички систем и прифативни капиталистички систем. Здраво, така, ве замолам, значи имаме премногу стручен доктор овде кој што може да ви одговори на секое прашање поврзани со денешната тема, тоа се скршеници и повреди во зимскиот период, да не го политизираме овој дел од емисијата. Уште две блиц прашања, најмладиот пациент? Најмладиот пациент? Значи, во дом, скршениците се во домена детска хирургија, значи имаме ние детски хирург со кој што многу соработуваме, многу работиме. Пред онда доја во системата, пошто што, ја сум значи, пред... Што, значи, ти не доаѓат кај вас на... Не, не, доаѓат, значи, меѓутоа, нели, соработуваме со, со детските хирурзи, ги третираме заедно с кршениците, меѓутоа, пред да доја доктор Шименов кај нас во болницата, па мислам дека беше 2 или 3 годишно детенце кое што успеа да, значи имаше скршеница на подлактица кое што се санираше со саморепозиција, односно беше наместена, загипсена и се истретира, да. И највозрасниот? Највозрасната пациентка на која што исменивме повторно колк... жена гледате? Да, жените се малце повозрасни, попредиспонирани ради остеопорозата. Значи ради менопаузата и сите тие работи почесто кршат. Мислам дека беше 96 годишна госпоѓа која што си отиде дома на нога, за наша среќа. Да. Доктор, јас многу ви благодарам што одвоивте време за нас. Истина овде ви е близко, не ви одвоивме многу таманци од вашите пациенти. Дали имате за крај уште само некој совет до нашите гледачи што да прават во овој зимски период за да не дојдат кај вас? Да не дојдат кај мене, значи ќе потенцирам да спортуваат, да се рекреираат, планината, пешачењето, скијањето се многу убави работи, рекреацијата, спортот треба се практикуваат, треба сме внимателни. Благодарам многу.